Дербито помеѓу Осогово и Брегалница од Штип во целост ги оправда очекувањата на навивачите на двете екипи, како и на неутралните љубители на фудбалот, бидејќи донесе четири гола, борбена игра, неизвесност и возбудлива завршница. Младата и полетна екипа на Осогово започна претпазливо, следејќи ги инструкциите на тренерот Крстев, кој очигледно имаше план со мудра игра да стигне до поволен резултат. Токму затоа иницијативата на теренот повеќе беше на страната на гостите од Штип. Сепак, по еден удар од аголот, штипјани постигнаа лесен гол што ги натера осоговци да се отворат и посилно да нападнат кон противничкиот гол. Меѓутоа, полувремето заврши со по еден гол на двете страни. Во второто полувреме, Брегалница пак поведе, а Осогово мораше да брка израмнување. Упорноста се исплати на 20-тина минути пред крајот, кога Паунов искористи едно невнимание во гостинската одбрана и постигна убав гол со глава. Потоа заморот како да ги стигна осоговци, кои до крајот не брзаа да одиграат нешто поорганизирано во нападот, додека гостите тргнаа на сѐ или ништо, очигледно незадоволни од бодот во Кочани. Сепак и покрај неколкуте возбудувања на двете страни, резултатски ништо не се промени, па поделбата на бодовите беше и најправеден исход на овој интересен и неизвесен дуел. На другите терени во Втората лига Исток се постигнати овие резултати. Во Македонска Каменица, Каменица САСА го декласира тимот на Победа од Валандово со 7:1. Во Струмица, Беласица рутински го доби Кожух со 3:0, во Радовиш Плачковица и Тиквеш одиграа 3:3, а слободна во ова коло беше екипата на Борец.